Кога девојките не можат да најдат, нели, свој партнер, обично викаат и му се молат на Дедо Боже: „Дај, Дедо Боже, испрати ми некој нормален.“ Е, сега, тоа е во доменот на молитвите за Дедо Боже или нешто друго треба да бара? Ако не сакаме да мрднеме ние, навистина се потрудиме во нашите животи да сѐ што правиме, да правиме со вера, попусти се тие молитви, потоа кога се големи очекувањата, големи се разочарувањата. Значи, бараме нешто, Господ не ни услышал, не ни услышал затоа што ни била сосема глупа таа и непотребно тоа барање насочено и сега тука може да се изгуби дури и верата. Значи, да е, толку пати сум се молел на Бога, па не ми помогнал. А од друга страна, потоа ќе се наредат работите, ама тогаш, како што има еден виц, ако може да вика, некој треба да добие интервју за на работа. Многу битно му е сето тоа, тргнува со кола, врти околу зградата каде што треба да биде интервјуто. Не може никако да се снајде со паркинг простор и почнува да се моли на Бога: „Господи Боже, аман, многу ми е битно во животот тоа, молам да ми помогнеш да најдам место за паркирање, па ќе се променам целиот, ќе ти служам тебе, сѐ што треба ќе правам, ќе постам, ќе се молам, така натаму.“ И тој кога го зборува тоа, му излегува празно паркинг место, се паркира и вика: „Уживај, Господи, се снајдов.“ Не пропуштајте. Недела, 17:15. Нешто конкретно.